бараме градската и централната власт веднаш и без одлагање да спроведат итни мерки кои ќе го намалат загадувањето на воздухот. Веднаш да се воведе бесплатен јавен превоз за сите граѓани на Скопје. Подитно, времено се запрат сите градежни активности на територијата на градот. Да се воведе времена мерка за обврска најмалку тројца патници во еден автомобил, а во спротивно автомобилот да биде исклучен од сообраќајот. За да се заштитат децата и нивното здравје, училишниот распуст да почне порано од предвиденото. Наместо грејење за демонстрантите пред ДИК, власта да обезбеди грејење за социјално најранливите категории на граѓани. Ова се интервентни мерки кои што градот Скопје и владата треба ги обезбедат во најкус можен рок. Но покрај краткорочните мерки, потребни се и долгорочни мерки и политики за да се намали загадувањето на воздухот. Токму затоа, новата влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, ќе воведе целосна гасификација на Скопје, но и на другите градови. За најголемите загадувачи ќе обезбедиме субвенции за најсовремени филтри. Преку двојното зголемување на задолжителното зеленило во Законот за просторно и урбанистичко уредување, ќе обезбедиме враќање на зеленилото во градовите. Ќе субвенционираме фотоволтаични уреди за домовите и куќите, за да граѓаните го користат сонцето како енергенс. Ќе субвенционираме 20% од трошоците за енергетски изолатиски материјал на постоечките објекти. Проблемот со загадувањето воздух е за резултат на сите погрешни политики на локалната и на централната власт. Потребна е сериозна и долготраена стратегија за наменување на овој проблем. Но пред се, потребни се промени. Промените на централно ниво стана реалност. Со оглед на резултатите од парламентарните избори, граѓаните на Скопје ќе донесат промени на локално ниво.